Здраво на сите и добро дојдовте во уште една епизода на Шорткат. Јас сум Гоши и денеска ќе ви ги представам најважните случувања и настани од изминатата недела. Во новото издание на Шорткат следува: глобално затоплување, морска слус се појави на плажите во Халкидики, младинска невработеност, бизнис идејата на Анастасија и Михаела Штериови како позитивен пример. На првото еко кино на Точак во Скопје посетителите гледаа филм на струја произведена од велосипед. Останете со нас, почнуваме веднаш. Лигавата пена наречена морска слус, што е резултат на глобалното затоплување, ова лето неколкупати се појавила на грчките плажи. Нашите снимки од дел од плажите на Халкидики, направени овој септември, посведочија дека навистина морето повремено исфрла таква пена. Научниците ја поврзуваат појавата на морската слус со глобалното затоплување. Имено поради повисоките температури на океаните и морињата, тие стануваат погодни за живот на одредени микроорганизми, а непогодни за останатите животни растенија. Морската слус претежно се состои од фитопланктон, односно микроскопски алги. Тие сами по себе не се штетни за околината, но во комбинација со зголемените температури, отпадните води и пестицидите, тие премногу се размножуваат и прават штета на биодиверзитетот. Поточно ја блокираат сончевата светлина и со тоа се намалува нивото на кислород во морето. Но појавата на морска слус во Егејското море е неспоредливо помала од количината на оваа материја која се појави во Мраморното море во Турција. Ние немаме море, но затоа имаме многу шуми. Па и покрај тоа, грижата за нашето шумско богатство ни е сведена на минимум. Во последните 5 години во заштита на шумите сме вложиле помалку од половина милион евра. Од друга страна, штетата од шумските пожари годинава изнесува неверојатни 31 милион евра. Од јавното предпријатие Национални шуми за МТМК информираат дека само во шумските пожари заклучно со 15 август биле опожарени површини од 9907 хектари во околу 150 пожари. Само за споредба, кањонот Матка се протега на околу 5000 хектари. Ова значи дека во пожарите годинава изгорела двојно поголема површина. Емисијата ја продолжуваме со главната тема за неделава, а тоа е невработеноста на младите лица. Проблем кој што отсекогаш бил присутен во земјава. Државата изминатиот период помага со разни обуки и програми, како и со финансирање на проекти кои самите млади ќе ги презентираат до институциите. Сепак, покрај државните субвенции, главниот клуч за успешен бизнис е во самите млади, кои треба да се вложат себе си за да ја реализираат собствената идеја. Има доста успешни примери од листата на невработени во Агенцијата за вработување, а во следниот прилог ви го презентираме тој на Анастасија и Михаела Штериови, чија идеја и мотивација за собствен бизнис од нула дава резултат. Приватната детска градинка Малиот Принц работи од пред неколку месеци и веќе ја посетуваа 12 дечиња. По повеќе месечна изолација и олабавување на ковид мерките, интересот на родителите за социјализација на децата се зголемува. Токму големиот интерес им е потврда на Анастасија и Михаела Штериови дека направиле добра проценка во изборот на собствениот бизнис. Тоа што се и двете млади, Анастасија 27 и Михаела 24, имаат различно образование од бизнисот што го водат, не ги обесхрабрило во нивниот предприемачки дух. Значи, можам да кажам дека младите се дефинитивно заинтересирани за секаков вид на финансирање. Ова го заклучив од моето претходно работно искуство на проекти во бизнис и предприемништво. Значи, може би она што им фали е малку повеќе трпение и истрајност. Програмата за поддршка на млади невработени лица преку Агенцијата за вработување им помогнала на Штериови да добијат неповратни 10.000 евра за старт. Реализацијата на проектот била одложена за 6-7 месеци поради ковид-пандемијата. Тој период го искористиле за детално да се подготват за отворање на својата приватна градинка. За тоа време, истражувале можности за деловен простор, опрема и стручен персонал. Како и во повеќето мали бизнеси, ситуацијата со ширење на COVID-19 дефинитивно имаше влијание и во нашиот. Нас не затекна во времето на подготвување, така да дефинитивно го одолговлечи процесот, но може да кажеме дека имаше и позитивно влијание, бидејќи дефинитивно ја зголеми потребата од социјализација на децата и ја зголеми со тоа и потребата од ваков тип на установи. Анастасија им порачува на младите да имаат не мали, туку големи соништа и да се обидат да ги реализираат, а секоја препрека да им биде дополнителен поттик.
Мојата порака до младите е да се обидат да го најдат своето место на пазарот на трудот тука, да не се откажуваат, да бидат истрајни и трпеливи и секоја препрека на патот да ја преточат во дополнителна мотивација да ги постигнат своите цели и успехот да го гледаат преку малите достигнувања. Според Агенцијата за вработување, со програмата за самовработување, собствен бизнис лани почнале 1264 лица, од кои 509 биле млади до 29 години. За самовработување аплицирале 2172 лица, а од нив 1468 основале собствен бизнис. Податоците за бројот на невработени, меѓу кои и младите, во земјава ги обезбедуваат две институции, Агенцијата за вработување и Државниот завод за статистика. Според Агенцијата за вработување, во јуни 2021 година имало 140.673 невработени, од кои млади на возраст од 20 до 29 години се 28.000. Државниот завод за статистика пак вели дека во март годинава имало 150.843 невработени, од кои 27.449 биле на возраст од 15 до 24 години. Вкупната стапка на невработеност е 16%, а невработеноста кај младите е речиси двојно повисока, или 37%. Продолжуваме со еден исклучително интересен настан што се одржа во вторникот во градскиот парк во Скопје. Станува збор за едукативен настан за како да го намалиме нашиот јаглероден отпечаток. Поточно покрај излагањата на експерти за климатски промени и биодиверзитет, во паркот беше прикажан документарниот филм «A Life on Our Planet» на Дејвид Атенбороу. Додека траеше филмот, пет велосипедисти во позадина обезбедуваа струја за проекцијата. До нив беа поставени лед мерачи со црвено-жолто-зелено светло за тоа колку струја произведуваат. Како дел од настанот беше поставена и коцка од 4 кубни метри која представуваше 125 кг јаглероден диоксид. На неа со графити беа прикажани последиците од климатските промени, пожари, фосилни горива, загадување, екстремни температури, како и чекорите кои треба да ги преземеме за да ги спречиме. Чиста енергија, реупотребливи материјали и алтернативен транспорт. Продолжуваме со известување од Министерството за образование и наука за новите бруцоши. Пријавувањето за сместување во студентските домови за нив трае до утре, 24 септември. За бруцошите се предвидени вкупно 1249 места во студентските домови, а слободни места има останато во студентскиот дом Пелагонија, во Кузман Јосифовски Питу, Томе Стефановски Сеник, како и во третата зграда во Стив Наумов. Продолжуваме со нова вест за неодамна одржаната модна ревија Експо 30 во Скопје. На ревијата се представија десетина македонски дизајнери, меѓу кои Росица Мршик, Силвија Михајловска, Лидија Георгиева, Митко Занов и други. Покрај тоа, за музиката се погрижија домашни диджеи, а имаше и домашна закуска за посетителите. Настанот беше организиран по повод одбележување на 30 години независност. За крај на денешната епизода на Шорткат ќе ви прикажеме едно видео кое деновиве стана вирално на социјалните мрежи. На видеото се гледа мало црно кученце како се игра со пеперутки во паркот. Тоа беше се што ви подготвивме за денеска. Ви повикуваме слободно да ни пишете на нашиот Instagram профил ако имате коментар или предлог за следната епизода. До следната епизода информирајте се преку рубриката за млади CTRLZ на вебсајтот на meta.mk. Се гледаме следната недела во истото време, четврток, 19 часот. Поздрав!